Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во емисијата Очи во очи на Телевизија 24. Не знам дали се поклопува случајно или не со овој предизборен период, но веста која и ќе биде тема за која ќе зборуваме, верувам дека ќе ги израдува многу мината од вас, со оглед на тоа што навистина доста и се зборуваше за тоа, а и честопати го, ете, токму вие иницировте тоа. Имено станува збор за тоа дека новиот закон за потекло на имот вчера ја доби својата прва нацрт или онака популарно драфт верзија, како предлог законова го објави на својот Facebook профил заменик премиерот за борба против корупција и криминал Љупчо Николовски. Всушност, предлог законот за потекло на имот формиран токму од кабинетот на Николовски и Советот на Европа, е во финална фаза и предвидува одредби кои овозможуваат проверка на потеклото на имот доколку постои сомнеш за начинот на кој е стекнат. Со ова законско решение за прв пат се воведува контрола на капиталот, со што се, како што подвлече Николовски и што е тема, отвора патот за конфискација на нелегално стекнатиот имот и се спречува незаконско богатење врз грбот на граѓаните. Предолго незаконски се имаат богатен огромен број луѓе со реални вистински пари кои дошле од џебот на граѓаните, истакна вице-премиерот Николовски на својот профил. Тоа ете и денешната тема. Отвораме пат за конфискација на нелегално стекнат имот. Ова е само интересно и секако необходно да се спомне дека на одредбите од новиот предлог закон за потекло на имот ќе подлежат не само носителите на јавни функции, туку сите граѓани. Конкретно, секој ќе треба да докаже на кој начин го стекнал имотот и капиталот во случај кога постои сомневање дека ги надминува своите редовни оданочени приходи. А ако лицето не го докаже потеклото на имотот, истиот со одлука на судот ќе се конфискува. Останува да видиме ете и со оглед на тоа што е во финална верзија, да биде и усвоен овој закон и да видиме како ќе се применува. Дали токму на сите, но не само на сите граѓани, туку и пред се всушност на носителите на јавни функции. Оти најголемиот дел е токму таму. Впрочем, и експертите укажуваат дека високата корупција некаде 500 милиони евра годишно носи. И таа е токму во тие кругови, и таа е во доминантен процент токму таму, отколку кај другите граѓани. Затоа е и необходно, откако е овој закон ќе биде усвоен, да биде и спроведуван пред се таму. Нека биде и за сите граѓани, но првенствено таму. Еве, ова е темата за денеска, 609-1924 и 925 се телефонските броеви. Добар ден за првиот гледач. Повелете. Поздрав до телевизија, до телевизија 24. Благодарам, повелете. Ве поздрав. Овој закон, јас 30 години го барам и ќе го барам понатаму, затоа што кајме само во кривичниот законик, кога на лице му се издесува кривично дело, се изрекува и заштитна мерка се вика, конфискација на имот. Али овој закон, сега кога се донесува за нестекна по, оне што го викаме, по својот труд, опљачка на Македонија, во големи мера, јас ќе ви нагласам тука доста луѓе во Република Северна Македонија. Свето, јас, Ато Симовски, волитолог, тоа и рече го Густеро, да ме Трифун, да ме Винина да ме куп. Тоа се лица кои што се стекнале со капитал од граѓаните на Република Македонија, на кабинат свесни сите. А сега во најново време, искрено да ви кажам, откаде му е капиталот на господинот, на Јордан Мијалков, син му, Сашо Мијалков, со толкав капитал да располага. Зарем тој човек може да живее надвор од сите сиромашни во Македонија. Срамота е. И сега јас го замалувам вице-премиерот Љупчо Николовски, што побрзо го донесе овој закон и да се стави крај на сите тие криминали. Затоа што тоа е криминал. Не е тоа стекнат капитал со труд. Да се разбереме. Не знам колку години да бил во, на печалба во Америка, тој не би имал толков капитал.
И тие капитали треба подхитно сега, кои се потврди, да се одземат и да се стават во буџетот на државата, каде што му е местото. Со тоа што граѓаните на некој начин ќе ги задоволиме, со сите овие 30 годишни што го бараме тој закон за потекло на имот. Затоа, јас ги поздравувам овие работи од страна на владата и му пожелувам што побрзо да го стават тој закон во функција. Ви благодарам и, ете, како што кажавме, негова комплетна примена, односно првенствено, токму во таа сфера каде што и најголема е можноста за, ете, потенцијална корупција. Помеѓу другото, значи, ова што го кажавте, предлог, законот, предвидува, има повеќе одредби. Една од тие одредби, велам во овој контекст што го спомнавте, е дека се проширува временскиот опфат, односно, законот ќе важи за сегашни, но и минати функционери. Значи, ако биде вака, нема да биде, или не би требало да биде, како, не знам, со СЕО, поранешното, предметите. До тука важи, од тука не важи. Затоа е, еве, и ја спомнав оваа одредба, па да видиме да помине, дали ќе се применува подеднакво за сите. Не само граѓани, туку функционери и поранешни, како што се вели, минати. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве поздравувам, повелете. Фала. Значи, отвараме пат за конфискација на нелегално стекнат имот. Во Македонија, познато е во Македонија, дека има стекнат имот на незаконски начин многу фирми, како и поединачно лица кои се служеле со нечесни работи. Избегавајќи плаќање на даноци и други давачки. Тука во тој кош би ги ставил и овие така наречени газди што ги делят овие конфекциите из Македонија. Исто тоа е на нелегален начин збогатување, затоа што јас ги нареков за тие фабричиња, ги нарекувам логори. Таму се работи по 8 часа или 9 дневно, одмор имат годишно негде од 13 до 15 дена. Тука са врачунати и празниците, и сабота, и недела во одморот е врачунат. Додека знаеме законот таму, вели, треба да има 23 работни дена одморот, без празници и недели. Тие тоа не го прават, тоа го игнорираат, значи, на некој начин се збогатуваат нелегално. И за таквите треба да се поведе постапка. Кај нас може да се спечали човек да биде енормно богат. И да не може да му се најде ни руска во неговата работа. Меѓутоа, има многу кои са на нечесен начин доведени до пари на сметка, на грб на други. И најповеќе тука е оштета на државата. Со неплаќањето дел на давачки кои треба да ни припада на државата. Затоа го поддржувам овој закон да се донесе и што поврзо да ги опфати сите и минати и сегашни и функционери и не само функционери и сите задуи кои ќе се посомнева во нивно. Ви благодарам, ве поздравувам, од име со следниот гледач. Добар ден, повелете. Добар ден. Поздрав до вас. Видете, овој закон ќе важи до изборите сега. Да завршам. Добро, уште не е донесен финална верзија, предлог, нацрт. Ама тој предлог ќе важи до избориве. И после ќе згасни, ќе го снема. Мислите? И ќе кажат сега граѓаните, аха, иди како закон носат, е, сега овие што краделе, се ќе вратат. До избориве. Кој ќе завршат изборите, тоа ќе изгледи и нема да постои. Ова е варка. Варка на луѓето да ги завиткат, да ги замотат, за да можат да гласат. Да рече, види овие сега што ќе дојдат на власт, СДС, све ќе одземат. Јас сум уште од денеска да почнат да одземат. Секој што украл денар да врати во државата. Се знае што може да се заработи и како може да се заработи. Она што е стварно заработено како што треба, треба да му припади на човекот. Она што не е заработено во купот на државата. Се да вратат. А и овие што добили обшествени станови без пари, треба да ги платат. Зошто да добиват без пари? И тие треба да ги платат. И тоа е грабеж од државата. Така да, ако донесат закон да биде реален за сите, тогаш ќе во ред.
Ако го носат законот само за сиромаштијата, а богатите да ги склонат средствата настрана или било што да превостат, онда е само за избори веселе и ќе видите дека тоа е варка, после изборите ќе го снема. Јас така размислувам и мислам и сигурен сум дека тоа така ќе го направат. Ова е само маркетинг пред избори. И со пријатно јубав ден. Благодарам исто така. Секој е добро. Добар ден, повелете. Ало. Да, бе, во програма сте, бе, поздравувам. Ало, повелете. Добар ден. Добар ден. Дали овај закон ќе биде изгласан пред изборите? Или ќе го остават за после изборите, само за да добија гласови? Со овој закон. Така. Ако важи, ако го изгласаат пред изборите, за поздрав ќе биде, за поздравување. Ага. А ако остане само на рекла казала на збор, ќе тоа е само за гласи за добија. Така. Така. Да се конфискува нелегално стекнат имот од тие и од СДС и од ВМРО, а има од многумина да се конфискува имот. Толку имам, ајде пријат. Ви благодарам, ве поздравувам. Една од новините во ова нацрт законска верзија е што испитување ќе се врши, односно проверка, и доколку имотот е префрлен на трети лица. Значи, со овој закон, повторно велам, ако биде се како што еве ни не информираат, гордо, нема да остане ниту таа можност дека нема ништо на своја име лицето, префрлило на деца, на не знам кого. Со други зборови, сите тие механизми за евентуално изигрување некако се помалку ги има, би ги редуцирали и оневозможил овој закон. Добар ден, повелете. Здраво, брат Исто. Здраво, здраво, повелете. Еве, конечно, вие постојано го заговарате овој закон. Е, така, добро. Ај, ме памтиш, нели? Ма како не би то, толку пати. Абе, овде треба да зборам 2 сати, не 2 минути. Знам. Значи, вака, ја наскоро ќе издадам книга на оваа тема. Значи, како да се спречи корупцијата и криминалот, имам и формула и све. Базата е закон за потекло на имот и конфискација на све што е украдено и големи затворски казни за апашите. Ке видите како нема да се тепаат за градоначалници, докториве, не знам таму, пејачи и глумци, све се тепаат за да крадат. Кога ќе биде донесен овој затвор, кога ќе видат закон, кога ќе видат у затвор бивши градоначалници, министри и тако далје, што за 4-5 години станаа милионери, тогаш нема толку да се тепаат за да бидат градоначалници, пратеници и така натака. Значи, што треба да се свати? Ако се сака вистински да се направи овој корисен закон за сите граѓани, све што ќе се украде да се подели на сиромашните, да се вратат кредитите, да се вратат сите... Све што е украдено, што сме задолжени, и најсиромашните, самохрани мајки, болни луѓе и така натака, што немаат леп да јадат, да им се помогне, да им се даде кров над главата. Значи, најважното што е, треба да се свати дека во потекло на имот треба да бидат и парите во банките, овде и во странство. Дали се разбираме? И тоа и на сите најблиски во семејството, што се вика. Има податоци, ако се стака, преку катастар да се види колку станови имаш, кога е купен станот, кога си го дал, кога си го подарил на дете, на овој, на оној. Све може тоа да се види ако се сака. И тоа да се донесе овој закон пред изборите, ги замолувам владата и сите функционери. Така, благодарам, ве поздравувам. Повелете, добар ден. Во програма сте. Добар ден. Благодарам, поздрав до вас. Повелете. Господин, со јас и друг пат имам коментирано за ова како предходни огледат и пред предходнија се сложувам. Господин, исто, ова веќе се провлекува 30 години. Тие што се изделе, има завршено работа, господин. Има препишано старовите на деца, на внуци, на се, господин, исто, да знаете. Ме бендишува ова овој закон. Меѓутоа, дали ќе се спроведе? Не. Не верувам. Ако се спроведе, затоа што има многу господиништо, не може да ги преброја тие таквите. И ако вели ми дека мало, не се малку, многу се господиништо. Што направиле
300 малверзации со фабрики присти присвоили и уништили фабрики зеле. И шо не, да не набројувам се знати, е тоа што си го направили. Исто и пари што имаат на сметки туди, на сметки во странство и се. Јас мислам, господини, со тие порванешните што се отподавна, ето тоа има подразделено и му е се средено. А сега за поновите, не знам како ќе се знајдува, во секој случај, господинице, ако ова се направи пред избори, тогаш ќе верувам. Инаку, господинице, ќе биде само едно, кресла се гора, родио се мис. Биди ми поздравен, господинице, и се најубаво. Исто така, поздрав, чувајте се, поздрав до вас. Секој добро. Добар ден, повелете. Добар ден, Ица. Поздрав, повелете. Поздрав. Ние и сега имаме закони. Па не се спроведуваат, значи не сме држава без закони. Има за криминал, за мито, за корупција, за свет има закон. Так. Кој ќе го спроведе прво овој закон, да се прашам? Кој е тој што ќе го спроведе? Тие што треба го спроведат, обвинители, суди, 90%, тие се први на удар. Овие што треба да го изгласат, исто и тие се во таа група. И сега сами да се искокнат в уста, нешто не ми се верува. Второ, дали ќе идеме на приватизацијата, што од почеток, на големите фабрики. Тука стана богатството, најголемата пљачка беше тука. Ајде да се вратиме и тамо, значи, законот. Како се приватизираа фабриките? Како некој стана гази на наш имот? Второ прашање. Дали ќе важи за функционери на ДУИ? Ајде да видам кој маш ќе биде првиот функционер која ќе врати пари кои ќе му земат имот од ДУИ, владата паѓа. Според предлог верзијата сите. Значи нема да. Партиски, национално... Така, според верзијата сите, и како и до сега од ДУИ нема некој да е осуден. Ти имаш виден на свет, све македонски се криминалци. Еден од ДУИ нема криминалец. И со овој закон, ако чепнат некого од ДУИ, отиде владата, нема влада, готово падна коалицијата. Значи, ова знаеш што ќе биде? Ова ќе биде закон за оценување на неистомислените. Као што ги купија они 8 пратеници од ВМРО за името, така и сега ќе им откријат на некој си нешто. И сега, ако си против нас, ќе ти го земе имото. Така си со нас, никому ништо. Значи, 99% е тоа. Да се држат неистомислениците во пат позиција. Живи били па видели. Благодарам ве, поздравувам. Значи, прашањето е всушност дали ќе се утврди. Она што велите, дали некој имал и така натаму. А, суштината е токму тоа, што го предвидува и овој, впрочем и сите закони. А, во овој случај, значи, треба да се сите, да речеме, за кои постои сомневање, треба да докажат на кој начин го стекнале имотот и капиталот. Е, тука е суштината. Она што велите, дали ќе им се одзема или не. Едноставно, тоа е да се покаже дали е стекнат легално или не. Ако не се покаже кај е нелегално стекнат, нема ни ту основа. Така да тоа е, од тука е необходноста од, навистина, и примена на законот, буквално за сите, но велам со акцент токму на функционерите, оти таму е организираниот криминал, во тие сфери, во тие кругови. И второ, навистина да биде реално применуван. Не ова што е првиот услов да како го стекнал имотот. Па проверивме, стекнал легално, нема основа. И ајде вие докажувајте. Значи во таа смисла мора да биде применуван неселективно. Повелете, добар ден, за да функционира. А за кого се однесува овој закон? За сите граѓани и носители на јавни функции и сега, но и за минати функционери. Е, сега ова може би ќе важи за сите граѓани, а не за нив. Еве, ја лично добивам имот од починат родител. И сега мене си доаѓаш да платам, уште не е завршена, како да кажам, работа, ми доаѓа да платам дупло, пошто таму демек никој уште не живее. Так. Ја не можам да ги платам, уште нема колку, како да кажам, некој месец, како оставинска постапка направена и значи, наследство од родител, и сега како ова да го докажам? Значи, ја сега имам повеќе со некој друг, што буквално, како да кажам сега, крадел, морам така да речам, имам друг извор, на нелегален начин, добив
Значи, он ќе се извлече, јас ќе плаќам и што ќе ја знам такви работи. Значи, ова ќе биде работава фактички за тие, за другиот народ. Еве, мене лично ми се случува. Јас сега добивам имот од починат родител. Ја не да го вратам тој да го дам на државата, имам деца. Значи, како ова ја не знам. А ова они како стекнали, што стекнали, ја чисто сумнам дека тоа некој ќе докаже, ќе помине тоа. Тоа пак ќе биде на обичниот граѓанин, кај што можат да земат и да некоја, што знам, пара, еве, како се прават дупло, ќе плакеш, ова ќе плакеш, она ќе плакеш, за да се откажеш некако. А ова за мис, мислам дека ништо нема да биде. Ова само ќе биде замајување на народот, да му го свртат малку вниманието, да ме кеве сега каква е оваа власт и заради изборите. Еве, сега какви закони донесува. А иначе на никој од нив нема да биде ништо земено, како и до сега. На ниједен функционер, ја не знам и не помтам колку ги знам и ги познавам пуно, така да на никој ништо не му е земено едино обичниот граѓанин. Тоа е катастрофа невидена си носат како ни... Ви благодарам, ве поздравувам. Добар ден, повелете за следниот гледач. Добар ден. Поздрав до вас, повелете. Вака. Да се вратиме 30 години од самостојувањето на државата, да се вратат сите пари. Нашата држава нема да има ниеден, нема да има ниеден денар долг. Дури че имаме едно 15 милиарди суфицит повеќе. Да, во плюс, да. И ќе имаме бесплатно школување, бесплатен интернет, бесплатен превоз, се бесплатно ќе биде, ќе биде подобро од Кувајт ќе биде. Сигурен сум. Ама верувајте дека никогаш тие пари нема да се вратат, за 30 години се украдени најмалку 30 милијарди евра. Најмалку 30 милијарди, а ние имаме сега моментално околу 5-6 милијарди и долг. Па ние сме биле богата земја, држава. И пребогата, да ти кажам. И пребогата, ама не знам. Ама да се вратат овие пари нема. И вака, да кажеме дека овие докторите сега за градот началници, сите трчат, се тепат, кој да биде, кој нема да биде. Знаете зашто? Да направиме, ајде, 500 евра да има плата, како моја плата, наставничка плата да има, 400 евра, па да видиме кој ќе се кандидира за градоначалник, ама да нема тендери, да нема ништо, да нема. Так. Не само... Плата, да, чиста да, плата да има 400-500 евра, да видиме кој ќе сака да биде градоначалник. Јас не верувам дека барам еден ќе се јави на кандидатска лија. Не верувам дека еден ќе се јави. Може би од ентузијастички понуди, искрени, да направат нешто на вистина, независно од платата. Точно. Ама вакви луѓе, честни луѓе во ова држава нема. Политичарите за 30 години не украдуваат се. Ви благодарам, ве поздравувам. Следен на линија, повелете. Добар ден. Ало, добар ден. Во програма сте, ве поздравувам. Добар ден. Па вака би рекла јас, дали они можат да го земат нелегално стекнатиот имот на ВМРО, Белата палата? Пошто ово е Николовски од ВМРО. Прво, не, ово е од СДСМ, ово е Лјупчо Николовски. А ја мислам, ово е Александар. Да, вице-премиерот, заменик премиерот за борба против корупција и криминал. Така, во ред, било кој. Прво треба тоа да се земе, па на Камчев, па на Коневски. Па, викаше мојот директор ке што работев 11 години ВМРО беше на власт. Плачеше од ни, викаше, од овие джебароши, вика, ми пропадна фирмата. Значи, од ВМРО. Еве ги рекетарите, вика, само што ке слушнат, дека сум земал од некоја зграда од центар 2014 пари одма на врата. Кај си бе брат, чукни ме по грб и дај знаеш што. Пликчето. Ама поделени на парчиња, овде 100.000, таму 500.000, милионче, исперени, дај ги. Така да мојот директор пропадна од нив, од ВМРО. Да чуе ова Македонија, од ВМРО пропадна од 2014. Голема фирма градежна ја уништија. Ја уништија со све, ја ставија под земја. Значи, не го лажам. И другите што слушат, мене ме слушат, не ме познаат, може вака погледат. Меѓутоа, некако се ја и ќе потврди.
Така да, не дај Боже, не дај Боже да дојдат тие на власт. То се тешки джепароши. Благодарам и пријатно. Ви благодарам, добро, некој сигурно и нема да се согласи, но, еве, прашање е дали со ова ќе се стави крај, се едно, на она што во изминативе 30-тина години. Без двоумење, сепак, се одлеало, не баш така домакински, ете, ајде да кажеме, се трошело. Повелете, добар ден. Ало, добар ден. Да, ве поздравувам, повелете. Они на сеја коча не може да могу запрени на Тимотот, што судска пресуда што треба да го конфискува, ќе носат нов закон. Мислам, Николовски прави театар за мали деца. Ова е приказна за забава на милиони. Аха. Кој ги спречува сега по актуелниот закон да спроведат постапки за нелегално стекнат имот? Еве и сега посредство кривичен закон конфискација на нелегален стекнат имот. Кој ги спречува да го завршат случајот Мажда Телеком за митото, па да видиме кој се опарило тој предмет? Еве, за пример прво, нека кажат. Судија во Републички судски совет не може да го судат за кривично дело узурпација на државен имот таму во Тето. Нов закон ќе ми носи за конфискација. Бе, што си играат мајта Мглугиво со Мглугиво? Што мисли дека тие така лесно ги, тоа што го крадале, ќе го остават овдека да може некој да им најде крај ред? Еве, прашам отворено. Ја немам шанса да го прашам Николовски, меѓутоа цела проектовниот закон, што е за конфискација, на колку луѓе во државата им е одземен нелегално стекнат имот? Колку има пресуди? Како ќе го донесе законот кога со нашиот устав е забрането ретроактивно носење на закони и поведување постапки за тоа ретроактивно? Значи, законот важи од денот на донесување, па натака. Не може да важи ретроактивно. Што прават театар луѓето? Кај се правниците сега да реагираат на ова? Тие јаките што се појавува Каледжијев и компанија. Еве ги, ајде, еве им шанса да се истане. Каде Бултовот е дозволено ретроактивно носење на закон, ретроактивно десење на закон? Ки спите во минатото. Во минатото, кога Петра Гошев го правеше на спотот со Лебот, тогаш не беше ние граѓаните да се разбудиле. Сега веќе е касно, бе, пријател, све. Све е касно. Како ќе докаже нелегален стекнат имот? Тоа е перено, перено, преперено, бе. Они ти кажа и ќе завашам, некако... Ви благодарам. Инако, еве, се вели дека во подготовката на законскиот текст учествувала експертска работна група од членови од Совет на Европа, антикорупцијски институции, ОЈО за гонење организиран криминал и други. И, еве, она што го спомнав, значи, меѓу другото, со овој закон ќе се прошири, како што вели Николовски, временскиот опфат. Законот ќе важи за сите, но и минати функционери, ќе се прошири увидот во потеклото на имотот и на граѓани кои не се носители на функција, ете тоа е значи една можеби позначајна новина, дека сите граѓани ќе бидат предмет, не само функционери. И, мислам, има уште на она што е битно, односно на што го дискутираме. Прагот е јасен. Секој што има разлика во имотот поголем од пријавените од оданочени приходи, треба да докаже како истите ги заработил или имотот да се конфискува во граѓанска постапка. Добар ден. Повелете. Се слушаме, повелете, да. Па, например, законот. Законот ќе постоеше цело време, и можеше да се делува по него. Меѓутоа, сето тоа е пропуштено. Приватизацијата, кој што го правеше една, да речеме, ајде, начело беше тогаш СДСМ. Потоа, пропуштена е денационализацијата, кај што се денационализираше она, што беше национализираното, беше веќе платено, некогаш, во некој времење. Меѓутоа, ето, не била добра цената, била што ти ја знам пакета цигари и што разноразни изговори. Меѓутоа, тие луѓе стана е богаташи преку ноќ, а и сами не беа свесни дека се богати. Значи, исто така, пропуштени се многу луѓе кои што цело ова време работеа го, билдаја својот капитал, го створаја го, облагородувае, го зголемувае или било што, никој нормално краде од државата, краде од порезо, оти тоа е најдобрата пљачка, значи. Најнајвини се тие што крадат од порезот. Ако успеат, нормално. УЈП,
си кютеше, успеа да, да му ги замачкат очите на УЕПа, успеа да се сбогатат, имат имот и преимат, и шо сега? Сега шо? Сега да бараме како го стекнаа тој имот. Па ќе докажат. Многу лесно ќе докажат. И има многу анонимуси, ние ги спомнуваме само yes. оние богати. Yes. Некој го спомна Гуштеров, некој го спомна Шотел. Ма какви ситни риби кои шо беа вошкари пред во бившиот поредок, беа вошкари, нема, што се вели збор, не знаат олеп како да дојдат, сега се мултими. Ви благодарам, поздрав до вас, добар ден, повелете. А го поздравувам Лјупчо полицајецот од Радишани, прв па да чујам позитивна критика од него. Е, се радуваме ве што конструктивни сте. Не, по, така сакам, тоа барам. И позитивни, и негативни критики. Јасно. Браво Лјупчо, така, тоа те почитувам. А не само да браниш нешто за твој интерес. Значи, вака, да ја објаснам на жената што се јави и што наследила имот. Доколку стварно владата, било која влада, се осмели да го реши ова прашање, овој закон за доброто на народот, многу е лесно да се, да се спроведе, многу лесно. Например, ти имаш имот, ИСО, например, имаш стан, окей, не те чепкаме, но ако ти за време на функција ти остварил за 4 години куќа, не знам, джипови, не знам што, едноставно те викам да докажеш од каде ти е ова, затоа што е поголема од твојата плата. Доколку е наследство, ќе покажеш наследен имот, дека ти е од мајка, татко, шајка и било кој. Многу лесно се докажува. Ако е подарок, тој што ти го подарил, дојди батка ваму, од каде ти е тебе овој имот што го подаруваш. Многу едноставно. Треба да се почне прво од градоначалниците. Тите се напунија со станови дукјани. Абе, лесно се гледа тоа кој бил опинок пред да стане градоначалник, пратеник или министер, кој влегол во джипови, кој има неколку станови, дукјани и не знам уште какви имоти. Се знае од 1000 евра плата за 4 години можеш да имаш еден двособен стан од 48 квадрати воопшто да не трошиш. И толку е приказката. Те што е нај, над тоа, батка, и го конфискуваме, ајде у затвор 5. Така, ако не го оправдаш, образложиш од каде е, да, разликата. Ви благодарам, добар ден, повелете. Добар ден, Исо. Поздрав, добре дојдавте. Па, вака, со комшијаво од Карпуш, стално со радост го слушам и искрене, ама со него не се слага. Ема во Македонија, ова прашање кој да го потегне? Тие што се на власт, тие се најинволвирани во оваа ситуација. Суди, политичари, најинволвирани. Треба да се земе од странство. Не можат они сами да се ја сечат главата. Ова е популистичка тема на Николовски, што ја вовсе неам поверење, и исто и министерот за правда Маричиш, популистичка тема. Она, народот замајување, типично замајување. Е, сега да кажам ја како тојат работите кај нас. У бивша Југославија, нели, се гордеевме што таа средна класа, средна класа. Во средната класа беа богатството, пари. Е, сега, ова не е моје, него изјава на повеќе, на полно новинари. Дека у Македонија од населението, 1% располагаат со поише од богатството, со поише од 50% од Македонија, со богатството. Тоа значи некде 20.000. 50% од богатството од Македонија на 20.000 луѓе. Е, дали се тие пребогати или овие другите се на рабна екзистенција? Да. А 99% се над од богатството на Македонија под 50%. Тоа не е моја на доста новинари. И Македонија, за тоа ние народот стално ќе губиме. Од овие политички партии нема спас. И нека запамти комшијата од Карпуш, дека само странци може да го решат овој проблем. Е, и тоа адвокати убаво ќе му го објаснат. Исо, биди ми поздрав, поздравен, па стрмка крај Јадена Треска. Е, предпоставуваме те, времето погодува за тоа.
Ни погодува сите, се надевам. Добар ден за следниот гледач, повелете. Ало, добар ден. Повелете, во програма сте, да. Поздрав. Поздрав. Видите, од 70-ти години во Југославија ептен се крадеше. Крадија директорите највише и политичарите. Али директорите со лопатирина крадеше во Југославија. Тоа е лага што викане се крадеше. Нам ја. Убаво, памте, знам. Се крадеше невидено. Со транзицијата, тие истите директори си поделија стопанството, фабрики. За джаб. И сега кој крад? Комунистите ве крадат. И со комунистите да знаете. Тие комунисти што крадеа во Југославија, нивните синове и внуци насадија во транзицијата и сега крадат истите. Кој е најголем олигарх в Македонија? Зоран Заев. Откаде му е тоа богатство? Откаде? И никој не го кажува тоа. Он беше на дело патен, како изнудува мито. Само благодарејќи на судот и на американците, овче го држат. Макар да ќе дојде време, која ќе одговара, ким падне од власт, ќе одговара, ако не избега за Бугарија, за Грција, најверојатно. Значи, на власт Николовски ќе гони криминал. Он прави криминал, неговите камиони патија со тутун преку граница. На Николовски, овај шо е за корупција, неговите камиони ги патија на граница. Документирано е веќе. И тоа ќе се открие после падо на база. Како они мислат така? И сега они ќе спроводат антикорупција. Ајде се ви се молам. Тоа може да го спроведува, ама некој чист човек, што не бил ни за време на СФРЖ крадел, ни за време на транзицијата, ни сега. Некој човек нов, нема ништо да краде. А тие најголемите крадци, та ќе гонат крадци. Ајде ви се молам. Тоа никогаш не било, нема ни да биде. Не знам какви закони да донесат. Тоа. Благодарам. Пред почетокот на емисијата имавме проблем со едно светло, нешто не функционираше. Сега ми е јасно, виновни се комунистите. Го средивме ние тоа, но дајте, да не ги генерализираме толку работите. Добар ден, повелете. Добар ден. Ве поздравувам. Дозволете исто да кажеме нешто што знаеме. Кога се, викам, ја 70 годишен аналитичар, леле, откаде? Абе, знам, 10 години бев кога ги за тепа седаните колективите им ги зема стоката, ги затвара се и таа партија денеска, дедо, овој пред мене што кажа, се само продолжувам. Дедовците крадеа, татковците крадеа, са внуците крадат. Па е, јас работам, е добро, ќе ги опфатили овој закон сите, дајте на суштината. Не, не може. Не може. Ке одговараат ли сите тие, не и комунисти може, и сите кои краделе? И со. Повелете. Дозволи ми. И со, не може. Тие се, како може он да донесе, па се овој Никола Поповски на светла точка, кај вика Оливера Трајковска, вика, Оливера му вика, Никола, беше ти заменик на Бранко, секретар на парламентот, беше еден од најмаркатните личности и себе ше го дам. И вика, он, Оливера, јавно на телевизија, Оливера, ќе ти кажам со ме навеле, јас ги свикав, Киро Григоров, председател, Бранко премиер, министри, пратеници, се, ги свикав и знаеш што ми рекоа? Вика, зошто не викна сега? Абе да ми кажам дека многу голем криминал има у Македонија. Кој тоа ти го рече кога викна сите и вечерта ми исклучија? Ми исклучија, дај малку, 70 години, не знам ја што сум гледал, што сум, са 82 имам, и сега оне биле овие, оваа комунистичка партија е уништува на Македонија, што кажа предходно, крадеа и ова, не знам, Живко Мукаетов има ова, Зедин, тој ја има Черечарница ова, Винго ова, абе предпријација крадеа, 2500 стечени управници ги дотера на нула предпријатијата и си ги зедува без пари, после Грујовски ршаја и стечени управници ќе... Так. Добро, но не се тревожете. Ако е така, напротив, не се грижете вопшто. Ако законот функционира како што го најавуваат, тогаш е завршено со сите тие, оти ќе ги опфати и минатите функционери. Значи, ете, можете да почнете да славите, да се радувате дека сето тоа поглавје од практично стотина години за кое зборувате наназад, апсолутно ќе биде коригирано, исправено со овој закон. И тоа треба да го поздравиме тогаш. Повелете, добар ден.
Алло, добар ден. Ве поздравувам, повелете да. Најпрво ви посекам убав ден. Благодарам, имам исто. И ви кажа една мала примета во однос на водењето на емисијата. Повелете. Е супер емисијата, меѓутоа имате доволно искуство и морате да ги препознавате гледачите кои по два, три пати ми се јавуваат. Пред два гледачи тој ми се јавува, ви мудрува, ви коментира, оно што го пофали Љупче, ако памтите муабетот. Тој три пати е состојба да се јави. Значи, не го коментирам тоа што го кажувам, мада и тука има што да се замери, употребува зборови како, ете сега, јас па не бидам таков овај лугар, нешто ти знам, опиноси, келеши и така натаму. Морате на тоа да внимавате. Конкретно, ова емисија гледат и лица од 16 години. Ма и помали, да, јасно. И помали, абсолютно, да. Мисли, сите категории, да. Темите се добри, сите тоа е добро, меѓутоа, вие мора да укажувате како на овој пред малку 70 годишен аналитичар. Тоа па, тоа го двори 30 години. Јас не сакам да ги коментирам, нивно право, меѓутоа, не постават на луѓето. Јас се овам еднаш 2-3 месеци кога вака нешто ми иритира. Иначе, во однос на темата, ете, уште 50 и нешто секунди има. Не верувам ја во сето ова, господине Исо, затоа што ова отвараме, па тоа се само сега бомбастичи така теми. Ова 30 години нас не ветува така. Ќе закача тука и таму некој што не може да се оправи од каде има што и како. Стекла некој е продал некоја нива таму Прилепско, Велешко или што е там, направи куќа, од кај ти е куќата. А сето она што гледаме пред околу нас што се случува, не може да ни биде јасно како дошло до тој имот. Не плаќаат данот и порези и така натаму, па се пензиите мали, па се просечните плати мали и ќе останат мали веќито. Ја не верувам ни 1% дека ово отвараме пар за конфискација. Пато да, меѓутоа одма рампа става. Тие по големите рампа става и од тоа ништо. Ете така, пошто е пред крај ова моје зборување, не сватите за оној првиот дел. Сосема, ве молам па да ви... Мора да му кажете на сите овој дека е малку. Благодарам да се... Јасно се, надевам дека забелешката ќе стигне до сите подеднакво, и не е клучно само до мене да стигне. За да ги оправиме работите, треба и... Ајде, под наводници да се поправат или да се освестиме и така натаму. Значи, во смисла да, ајде, не е поправање повеќе, полирање, корегирање, да дискутираме цивилизацијски. Затоа велам се, надевам дека ќе допре до сите, вклучително и до мене, но дека јас нема да има потреба да интервенирам, ако сите сме свесни за своите постапки. И тогаш пак и сите ќе бидат и задоволниот и квалитетот ќе биде уште подобар, па и сите оние дечиња кои си играат покрај ТВ екраните, а не знам, татковците, дедовците, бабите, мајките, ја следат и учествуваат емисијата, ќе може тоа безгрижно да го прават. Добар ден, повелете. Добар ден, Ицо. Ве поздравувам. Немаќе напред да се јавам да ти кажам, на 18 август ја ви рекот дека предходниот, другиот месец ќе се јавам, ама самата тема ме влече да ти кажам, искрено, па малку и падна до очи, да ти кажам какви живци имаш, со какви луѓе разговараш, тоа чудо. Ја да беше на твое место, ке беше у Барзовци. Ма, нема таман работа. Не, ајде, да ти кажам, силни сме сите, има луѓе стварно артутетни. Само може да го поздравам Лупчо полицајцо, најобјективно што кажа до сега што се го слушал. Ја од источниот дел се јавувам. Така, аха. Да ти кажем, еден господин кажува за конфекциите. Тако ги сожалува. Аха. Ви имаше, пребидејќи од тај крај се јавувам, имаше пред неколку години која да станат на власт, да седат на фотелата, дека 7 сата ќе се работе, дека не знам што. Тие што лажеа ги конфекционерите, сега станаат директори социјал-демократски сојуз, господин. Трејановски, како се вика уште едно момче, со брадичка, исположај ги луѓето да гласат. Е исто, кој те бакаре, бе човеч? И ова Николовски што го прае, ова знае што е Ицо, виж да се лажам. Како ловджија, како ја ловджија што сум. На кучето, на зајако бегај, на кучето држ. Ова е миш да се лажам, ова само може некој новороденче да излаеш. На кој ќе земеш бе? Па прво од него треба да земеш дека иде на одмор, од каква плата зима бе? У какви тие хотели, какви ви катали, ние преко медиумите само може да знаеме. Да отидеш ти такви средства да трошиш бе, ошове и сега ќе ми кажува корупција. Прво, тие треба да почнат. Ово е се, миш да се лажам,
господине. И така зима апче за аспиринција од Сувира, малку да не те боле глава, биди жив и здрав, се најдобро. Благодарам, ве поздравувам, не морате да чекате месец дена за да се јавите, можете, сега не треба ни да го правите, не морате да го правите тоа 2-3 пати во емисија, но и 2-3 пати во неделата да се јавите не е проблем, секако. Добар ден, повелете. Добар ден. Добар ден, господине. Повеле тебе, поздравувам. Овие две минути се капка во морето за да човек каже или да критикува знам. Реплицира. Колку да ја иницираме темата, па ќе зборуваме секако и во некои други издани. Меѓутоа, темата ви е добро поставена, моментот е така да се постави, така да се работи, како што ви е напишана. Ние, овие постари луѓе кои се уваме, ние што сме го тој живот живееле и нештото што сме го правеле, господине Исус, или сме го гледале, го кажуваме негативно. Ние сме тие од времето на комунизмо. Ние партиципирале во времето на комунизмо. Тој беше комунизмо кој сега го бараме времето на комунизмо или времето на Југославија, кога ги гледаме убајните. Но, кога ќе сакаме нешто да критикуваме, од некоја си партија, определени, не смееме да ги гледаме така работите. Во право е господин Николовски, да, време доаѓа. Јас сум за и оптимиста сум и дека е време да почне тоа да се работи, господин Исо, за кој предходниот господин плачеше. Плачеше дека комунистите го смениле, па наброја Бранко Црвенковски. Бранко Црвенковски не е бил во таа власт ништо. Не знаеме да зборуваме за темата кога зборуваме. Да критикуваме оно што е за критикување. Времето е дојдено да почне да се суди, да почне да се одзема и да се донесе правата одлука. Затвор, одземените пари на украдените. Значи, времето е дојдено, господин Исо. Ние мораме да почнеме да веруваме и да критикуваме и да бараме како граѓани нештото што се правило порано. Тоа сите го правевме, господин Исо. Не директорите или не знам кој. Ние работиме. Ви благодарам за јавувањето, ве поздравувам. Ја отворивме темата токму за да сме во тек со информациите и ќе продолжиме да ги следиме. Предлог законот е во финална верзија и како што спомна во експертската група која го подготвувала законскиот текст, учествувале и експерти од Советот на Европа, антикорупцијските институции, ОЈО за гонење на организиран криминал, а Николовски по состанокот на кој е подготвена ова нацрт верзија на законот изјави дека законот за потекло на имот е нешто за што можам да кажам дека со него правиме огромен чекор напред кон правна и праведна држава во која ќе е подобро да се живее и делува. Ние ќе го следиме ова и понатаму и ќе го држиме за збор. Ви благодарам за вниманието. Срдечен поздрав.